долго. Патував цела вечност од мене до твојата небиднина. Низ пожари патував, низ урнатени, низ пепелишта, по жега, по суша, по невиделина. Се хранев со лебот на твојата убавина. Пиев од грлото на твојата песна. Не гледај ги овие црни субодолици, што го параат моето лице. Ми ги подари лицето на земјата. Не гледај ги овие нерамнини врз плеките. Ми ги донесе умората на ридието. Погледај во овие раце. 2 окна, 2 реки, темно чекање. Погледај во овие дланки. 2 полиња, 2 суши, глуво лелекање. Се случи тоа една ноќ. Вистинито и невистинито. Наликна старинска приказна, закопана длабоко во свеста. Ти дојде и ме однесе како глува поплава, како матица од подземни места. И сега, сам, пред овој рит од болка и човештина, на патиштата што не ги знам, савивам раскинат од глад и пцости. Ти дојде како црна вода на болештина, со која се болува довек од сите проклетства и злости. Кој тоа невидлив во мене седи и пали таен оган, кој го руши на крвта зидот, кој ми го краде слухот, кој одзема видот, кој пласт врз пласје неуморно реди, кој тоа невидлив во мене седи. Стебло што самееш на ридот, маково ровка земја, кој ти ги даде моите очи што зреат во сонот на твоите лисја. Погледу зелен, зелено вишнење, кој не осуди на исто бдење. Стебло што самееш на ридот, маково ровка земја. Откаде твоите длабини во мене? Откаде ти во мојата крв? Кој ги избриша со рака лесна сите далечини, сите близини? Кој ни ја досуди таа небиднина, да бидам стебло, да бидеш песна? Откаде во тебе мојата крв? Патував долго, патував цела вечност од нас до нашата